Словенечките лекари денеска стапија во еднодневен штрајк, барајќи на тамошни преговори со владата за платите. Преморени сме, уморни сме, ги запоставуваме семејствата. Синдикатот Фидес одлучи да штрајкува откако владата на Словенија не одговори на повикот за разговор, пренесува агенцијата СТА. Словенечката министерка за здравство, Валентина Превулник Рупел, во сообщение рече дека штрајкот е непотребен. Таа смета дека разговорите би можеле да започнат денеска и дека договорот може да биде постигнат многу брзо. Додавајќи дека владата на Словенија сака конструктивно да пристапи кон разговорите за да се избегне ескалација, бидејќи Фидес би можел да започне целосен штрајк на 15 јануари.